Какви општествени промени предизвикуваат граѓанските организации и како тие промени најдобро да се идентификуваат и презентираат во јавност? Ова беа главните теми на третата средба за вмрежување на програмата Civica Mobilitas на швајцарската агенција за развој и соработка, што ја спроведуваат Македонскиот центар за меѓународна соработка, НИРАС од Данска и СИПУ од Шведска. На средбата, која што се одржа на 24 и 25 октомври во Охрид, учествуваа представници на 134 граѓански организации, грантисти на Civica Mobilitas. Амбасадорката на Швајцарија, Сибил Сутер Теада, на отворањето на настанот изрази задоволство од позитивниот тренд на социјални и политички промени кои се случија во земјата, преку имплементирање на програмата. Воедно, таа изјави дека Швајцарија ќе продолжи да ја поддржува Civica Mobilitas и во наредните 4 години. The civil society becomes a really relevant actor in the country, and I'm also pleased to see that they, with the new government, they also have their space that is getting bigger and bigger, and that even the government is now looking at the civil society sector and taking their experience and expertise also in whatever they are doing for the future projects. Во своето обраќање, меѓународниот лидер на тимот на Civica Mobilitas, Петру Штоинес, посочи дека промената е клучниот збор и им се заблагодари на присутните што помогнаа Македонија да ја направи таа промена. Тој смета дека новите 4 години од програмата ќе им овозможат на организациите уште повеќе да се зајакнат. Civica Mobilitas supports non-governmental organizations in many different ways. We support them financially, we support them with advice, with what we call facilitation, so you might say training, coaching, mentoring, so there is a whole set of activities that we do. And if I compare, say, the situation in Macedonia, like with 3.5 years ago when we started, the state the organizations were in and also the context in which they had to work, we see a lot of changes. Александар Кржаловски, националниот лидер на тимот на Civica Mobilitas, го истакна придонесот на граѓанските организации во општествените промени кои се случија во земјата во изминатиот период. Сме сведоци на веројатно најголемата општествена промена, така да речем, со промената на власта во овој период, веројатно најголема од осамостојувањето на Македонија. И веројатно дел од тоа е придонес на некои од грантистите или на повеќето од грантистите. Ние сме тука да го откриеме или документираме тоа кој како и што придонесе во овој период во разни елементи на таа општествена промена, значи на подобрување на животот на граѓаните и подобрување на условите за действување во разните сектори. Дел од учесниците ги споделија искуствата од активностите што ги спроведуваат и промените кои ги предизвикуваат во различни општествени области. Добивме и тужба, односно пресуда од Европскиот суд за човекови права, каде што со оваа одлука на еден начин се потврди дека за жал во Република Македонија судскиот систем не успеа да ги заштити правата на новинарите, меѓутоа тука со помош на институционалниот грант ние успеавме да дојдеме до тој суд и на еден начин со трпение и со многу работа успеавме да се избориме за правда на своите колеги. Како правничка организација, ние заедно се здруживме со Институтот за човекови права и со коалицијата Сите за правично судење во така наречената платформа за човекови права. И како организација кои што непосредно работат на право, ние се одлучивме во подршка заедно со подршка од Civica да им помогнеме на организациите кои што беа засегнати од инспекции, од контроли од страна на управата за јавни приходи и од страна на јавното обвинителство од декември па до мај оваа година. Во изминатиот период, додека трае поддршката од страна на Civica Mobilitas, Скуп Македонија успеа да предизвика конкретни акции од државните институции и исто така успеа да иницира општествени дебати околу многу важни прашања во Република Македонија. Едно од прашањата кои ги инициравме транспарентноста на политичките партии преку серијата текстови кои ги правевме околу транспарентноста во финансирањето на политичките партии. Своите успешни приказни и идни планови ги споделија и уште многу други граѓански организации и иницијативи. Фасилитатори на средбата за вмрежување беа Сајмон Форестер, меѓународен експерт и консултант од Велика Британија,
и Майк Зидердуј, директор на МДФ, организација за раководење со развојни фондации од Холандија. This is kind of one example where what we're trying to do is to help organizations to unpack that change process so they can explain to other people why their work is important. So organizations have to be able to sell themselves and explain what changes they're bringing about in order for others to invest in them to get more change. Make an easy picture, a recognizable picture with a story, so that those of us who don't want to read, just need to have a quick glance, can look at the picture with the overall numbers, and the people that are truly interested, they have the story behind it. So the combination of those. Фасилитаторите, преку предавања, дискусии и работа во групи, ги поттикнаа представниците на граѓанските организации да размислуваат за промените што ги предизвикуваат во нивните области на делување и како најлесно да ги идентификуваат, измерат и презентираат тие промени пред граѓаните, институциите и другите застегнати страни. Средбата за вмрежување им овозможи на стотина представници на различни граѓански организации меѓусебно да се запознаат и да дискутираат за проблемите и предизвиците со кои се соочуваат, да ги споделат искуствата од досегашната работа, како и да разговараат за понатамошна соработка и заеднички активности.